Вкупно 63 сообраќајни несреќи се случиле само во текот на првиот месец на поширокото тетовско подрачје. Иако е голем бројот, сепак тоа е за 9 помалку во споредба со лани истиот период. Несреќите поминале со 2 потешко повредени лица и 55 лесно повредени. За среќа загинати немало. Најмногу од јануарските несреќи завршиле со материјална штета која се проценува на близу 2 милиони денари. Најголем број од несреќите се случиле на тетовските улици во централното подрачје, кои се и најфреквентни, како и на автопатот и во поширокиот Брвенечки регион. Неприлагодена брзина според условите на патот, односно пребрзото возење, е главна причина во дури 17 несреќи, додека 15 биле предизвикани од неконтролирано движење на животни на патот. Најмногу несреќи се случиле во среда, а најразлични биле периодите од 10 до 12 и од 20 до 22 часот. Минатиот месец биле извршени 1258 контроли на возила и возачи, при што кај повеќе од половина утврдена е неисправност. Констатираните пропусти и недостатоци санкционирани се со вкупно 316 платни налози и 179 покани за наплата на глоба.